Бив 10-годишно девојче кое важеше за мирно, пристојно и воспитано дете кое го сакаа сите. Бив дете за пример кое имаше емпатија кон своите другари и секогаш спремно да помогне на своето другарче. Како и во секоја генерација се наоѓаше по некое невоспитано, односно лошо воспитано дете. Така беше и во мојот случај. Враќајќи се со малските другарчиња од школа, не знам зошто еден школски другар почна да ми вика: «Го знам твојот татко, тој има само едно око и изгледа грозно». За мене мојот татко беше најубавиот и најдобриот татко и се зачудив од каде некој може да изговори такви зборови за мојот херој. Наеднаш осетив болка во градите, како некој да ми зарил нож во срце. Изгубив контрола и во момент на ранетост се нафрлив врз другарот со сета сила која постоеше во мене. Покрај патот постоеше еден канал и тој се најде во него. Скршена од болка заминав до дома и одбив да вечерам затоа што толку ме болеа неговите изговорени зборови и едноставно немав желба за храна. За кратко време на врата се појавија неговите родители. Изненадени од мојот гест, знаејќи дека сум примерно дете, просто дојдоа да прашаат зошто сум постапила така. Мојот татко поразговара со нив, не знаејќи што се случило, и им рече дека ќе разговара со мене и ќе се слушнат после тоа. Татко ми таа вечер не ме праша ништо, само ме замоли да вечерам. Утрото кога се разбудив, му раскажав што се случи и почнав да плачам. Татко ми со насмевка на лицето ме фати за рака и ме изведе надвор. Ме погледна во очи и ми рече: «Керко моја, нема причина да плачеш. Јас едно толку го изгубив кога служев во војска. Меѓутоа, тоа воопшто не ми пречи. Навикнат сум да гледам и со едно око. Гледај го брдоно во далечина. Јас дури можам да гледам и толку далеко, што некој не може и со две очи». Ме прегрна и ми рече никогаш повеќе да не ги решавам проблемите преку тепачка. Тоа на никого не му носи добро. Значи, нивниот син кога пристигнал дома, само им кажал дека јас сум го претепала, а не им кажал зошто. Кога разбра неговите родители за нашиот сукоп, дојдоа да му се извинат на мојот татко, а нивниот син мене. И ден денес, кога ќе се сретнеме на улица, тој ја наведнува главата. Најверојатно неговите родители му одржале добра лекција која ја памти и ден денес.